Каде си тие документи? Како си? Напред. Контролите на другото градилиште се завршени, тато. Таму нема проблем никаков. Добро, ќерко. Мораме да бидеме многу внимателни, знаеш. Очигледно некој повторно се обидува да ме наштети. И затоа мораме да бидеме подготвени во секој миг, веќе на никој да не веруваш. Во право си, тато. Ти навистина веруваш дека овие архитекти направиле грешка ненамерно, Берен? Не те разбирам, што сакаш да кажеш? Според мене сето тоа намерно го направиле. Сигурен ли си во тоа, тато? Мислиш дека тие користеле ефтини материјали мислејќи на мојот буџет? Јас лично им реков да користат најквалитетен материјал, а тие постојано одбирале поевтини материјали. Никогаш не си размислила за тоа, ќерко? Но тоа е нечесно. За жал, кога парите ќе се вмешаат, луѓето го оставаат моралот на страна, ќерко. Среќа што лесно поминавме, тато. Од сега ќе мораме построго да контролираме се. Те молам редовно, оди на градилиштата и внимавај на се околу тебе и известувај ме. Во ред. Мајде. Не знаев дека си тука, Берен. Чичко, има нешто многу важно што не може да почека. Што е, али? Бидејќи не им верував на архитектите, пуштиш човек по нив. Едниот го напуштил и градот. Тоа е сосема нормално. Ги избркавме од работа, можат каде што сакаат таму да одат слободни се, нели? Па да, нормално е да го напушти градот, но пред да оди на аеродром се сретнал со Назим. Навистина? А малку разговарале на нозе, дури и се расправале, а потоа отишол на аеродром. Нашиот човек успел да ги фотографира, но веќе било досна за се. Ако ништо друго од целава ситуација, сме сигурни дека нашиот непријател е Назим, нели? Значи овој шут не бил случајно помеѓу нас целото ова време, така? Ни на пораките не ми одговара. Се прашувам дали има работа. Не верувам дека намерно не одговара. Синан! Невоспитан. Дури ако не сака да остане, барем можеше да дојде да каже здраво. Ако беше и пек, ќе трчаше веднаш. Спремен е дури да убие човек за таа девојка. Ова е куќата. Добро. Изгледа од другата страна има клуч. Направи што знаеш. Само отвори ја вратата. Ај, тие црни облаци, ајде, нека си заминат веќе. Еј, дај Боже, девојко е мене. Дај Боже. Нели ти требаше да си легнеш? Не можев да заспиам. Спиење? Кое спиење, девојко? Да не види госпоѓата Султан, ке те избрка надвор пред вратата. Зошто да си легне? Девојчето сама ја исчисти целата куќа. Јас го велам тоа за незино добро е мене. Гледаш ли е мене, а? Гледаш, нели? Јас колку убаво се однесувам со неа, како мајка. Таа само се дере и вришти. Ајде, доста веќе, ајде. Ајде види дали има некое добро, богато момче за Несрин. Ајде види.
За Несрин богато момче. Ајде да видиме. Да видиме. Дали сакате да ви донесам нешто, господјо Султан? Не, благодарам. Ипек, ајде дојди тука. Седни. Малку седни таму вам. Твојот вистински татко почина или се разведоа? Почина кога бев многу мала. Колку време е мајка ти во брак со очувот? Не е многу, неколку години. Господјо Султан, ако ми поставувате прашање за очувот, ве молам немојте. Не го сакам затоа што лошо се однесува со мајка ми. Може ли да одам јас? Добро. Ајде, дојди. Од утрово сум сама. Добро што дојде ќе ми правиш друштво. Каде се сите? Мајка ти ја нема со часови, а туба беше кај тетка ти и сега се затвори во соба. Значи сама те оставиат, бездушници. Ај, навистина се такви. Секој си тера по своето. Убавец тој. Убавец. Гајле нема женава. Свето да се струши не е гајле. Што правиш ти тука, Хазим? Дали јас треба да одам кај Хандан и да ја прекинам оваа лутина или да ја одржувам блискоста со неа и да ја контролирам? Здраво. Здраво. Господјо Селда, добро ли сте? Добра сум. Само заборавив нешто да земам, па се одвоумев дали да се вратам назад. Ајде, ке земам подоцна. Колку е сега часот? Цел ден го помина во оваа градина. Вака не оди. Конечно дојде. Што има ново, Джем, како ти помина денот? Господјо Хандан цел ден ми помина во градината мене. Штета што не ве однесов. Толку сум навикната да возам. Но ќе се навикнам, не грижи се. Не сакам да го доживувам тој стрес во сообраќајот. И јас цел ден ништо не правев. Ако ви треба нешто, јас... Па зошто ништо не правеше? Направи нешто за јадење? Јас. Да. Јадењето што го направи минатиот пат беше вкусно. Додека ја нема и ми не можеш да ми помогнеш. Ако направиш нешто, нема да кажам не. Не, супер. Уште и готваш да станам. Влези? Кирко, зошто се затвори? Зарем не знаеш дека сум долу, сама ме остави. Зарем мајка ми не дојде? Дојде пред малку. Па знам дека во последно време не ме сакаш многу, па затоа се трудам да не ти се појавувам пред очи. Ај, не измислува изговори. Не измислувам, баба, свесна сум. Свесна сум дека уште не ти поминал гневот. Например, дознав нешто поврзано со Несрин, ама не дојдов да ти кажам. Зошто? Затоа што ме остави сама по тоа прашање, баба.
Ни јас не можев да се справам со таа девојка. Нека се занимава мајка ти ако сака остави. Добре, тогаш ти си знаеш. Ни јас нема да ти кажам. Кажи, девојко, што си дознала? Разговарав со Джим. Призна дека ја удрил Несрин, ама пари никогаш не побарал. И јас му верувам, баба. Сигурна ли си дека ја кажува вистината? Да, баба. Но не ми кажа зошто ја удрил. Керко, те молам, не кажувај никому за ова. Поради таа девојка немој да се скараш со мајката и со татко ти. Во ред, во права си. И да кажам, нема да ми веруваат. Нека останат во помошната кукичка. Може би татко ти дошол. До последно ќе ми дадеш објаснување за тоа што ми се спротиставуваш. Дури се обидовте и да ме нападнете со нож. Гадови проклети! Дознав каде работи Епек. Се правеше важна затоа што не можев да ја најдам, ама мислеше дека јас сум глуп, нели? Ти си лажга. Лаж го. Лашливке! Зарем не работи во куќата на тој богат Ашкерим? Ако продолжиш да си наетиш за разводот, многу добро знаеш што можам да ти направам. Ако не денеска, тогаш утре. Знаеш, толку ми сече. Што правиш тука? Ме исплаши. Знаеш, дојде Тивко како да сакаш некого на дело да фатиш. Се зачудив. Искрено да ти кажам. Само сакав да излезам на воздух. Речи си е спремна за живење. Да, децата убаво работеле. Тогаш може веднаш да се вселат. Мајко, изгледа никако не можеше да ги засакаш Несрини, господја Фатма. Зошто да не ги сакам, синко? Сакав само да ја помогнам на девојката. Да научи малку на ред и начин, нели е лошо тоа? Берен дојде со тебе, нели? Не, требаше да помине кај пријателка. Штета што ја остави сама. Не се грижи, мамо, не ја оставив сама. Еден од обезбедувањето од фирмата е со неа. Вечерва ќе се врати дома со него. Добро тогаш, ајде. Господине Синан? Мислам дека со Ипек ќе ти биде тешко. Што сакаш да кажеш? Сакам да кажам дека е проблематична девојка и незиното семејство. Не те разбирам, што сакаш да кажеш, Несрин? Мислам дека треба да се држиш подалеку од Ипек, инаку ќе си имаш проблеми. Какви се тие глупости? Очигледно ти е жал за девојката поради незиниот очув и сакаш да ја заштитиш. Знам што се случувало во нивното мало, ми кажа. Бил повреден еден човек.
со пиштол. Сите мислат дека ти си насилникот на Ипек. Но фала му на Бога, човекот не умрел. Од една чаша вина ништо нема да се случи. Може ли да седнам, Шуле? Се разбира. И јас ке се напијам нешто. Што ќе нарачате? За мене една кисела вода, ве молам. Секако. Во кој месец од бременоста си, Шуле? 8 недела. Значи втор месец. Што зборуваш глупости? Многу добро знаете дека не зборувам глупости. И знаете што сакам да кажам. Дали ти мене ми се закануваш? Веднаш ќе ви го направам сендвичот, господине Синан. Дали сакате уште нешто? Сине, ти зарем не јадеше воопшто? Не ми се јаде, тато. Кажи да не го прави. Не, нека го направи. Јас ке каснам нешто пред лекот. Кога ти е испитот, сине? Годинава ги одложија испитите, тато. Ке има промени околу испитната сесија. Ке биде за неколку недели. Ајде да седнеме. Ајде, сине. Од сега па натаму нема да излегуваш. Ме разбрали? Зборот има да ми се слуша. Сега знам каде работи Ипек. Кога сакам ќе одам и ќе ја чекам пред куќата таму. Кога ќе излезе ќе ја фатам за рака и ќе однесам каде што сакам. Ако ми го допреш детето, Што ќе направиш, ајше? ќе те убијам. Ќе те убијам. Ајде, мори, ништо не ми можеш. Го знаеш ли тој згодниот другар на Ипек со моторот? Некој ден може и помрачина да го изеде на пат. Каков човек си ти? Чути, од сега, па натаму, нема да ја споменуваш темата развод. Речи си секој ден се среќаваме, Шуле, но се уште не сум видела ни еден симптом за бременост кај тебе. Види, ти ни збор не сакаше да ми кажеш, а одеднаш си заинтересирана за мојата бременост. Која ти е целта? Јас немам никаква цел, но јасно е дека ти имаш цел, душа. И дека ќе сториш се за да ја постигнеш, нели е така, Шуле, а? Кажи? Значи, ти си од оние што веруваат дека во љубов и војна се е дозволено.
Ке се видиме. Трни го тоа, трни го веднаш. Несрен, што правиш, дете ти? Се што ќе најдеш ставаш внатре? Ама, мамо, пред Султан и Керим реков дека ќе правам сендвич, затоа го правам. И онака не мислам дека синан ќе јаде нешто. Ај, Господе, ти благодарам, што сум мајка на ова дете, се сметам за среќна. Да не беше така, немаше да сакам ни да те погледнам. И јас така мислам. Еве ќе ставам малку домати. Добра. Добре. Аха. Ќе ставам и кромит. Со мармалата одлично оди. Кога ќе се открие вистината, да видиме што ќе правите, госпогице Шуле. Здраво, Али? Здраво, мислев дека ќе одиш дома. Требаше да се сретнам со пријателка во кафејана, но во последен момент излезе нешто. Но се сретнав со Шуле. Малку си поразговаравме женски моабети. Шуле е во кафеаната? Нема врска. Треба да одам. Ќе се видиме подоцна. Што разговаравте вие? Ништо не разговаравме. Зошто си уште овде, Шуле? Седна во кафеаната да јадам нешто. Ке се вратиш ти во фирмата? Не, имам нешто да завршам, ќе ми треба половина час. Во ред. Се извинувам, господја Селда, не знаев дека сте тука. Не е важно ипак, душа. Ти зарем се уште работеш во ова време? Обично не работам до толку доцна. Само требаше да избришам прашина. Останаа вашата соба и на госпогица Беран. Во ред. И онака ќе одам долу, јас ќе можеш слободно да работиш. Само би те замолила уште 2 минути. Водоводжиите се уште се во помошната куќа, јас треба да одам и да ги проверам веднаш. Керим. Утре нека ги пренесат работите од магацинот во помошната куќа. Мамо, тие работи не одат така. Господја Фатма и Несрин нека излезат и нека си купат своји работи. Тие ќе живеат од сега таму, така што треба да се чувствуваат како дома да се, нели? Во ред, ќе одам да ги видам јас сега. Тато уште малку нас ке не пикне во помошната куќа, бабо. Како така зборуваш, синко? Зар не е вистина, бабо? Само што не ни се качиле на глава. Кога стигнавме, ти што разговараше со Несрин? Стави го тука, Керко.
направам ново вам. Нема потреба. Кажи и на имене да ми ги донесе лековите од соба. Зошто сакаш да направиш ново, Несрин? Керко, стави го таа тука. Вака сега, ова го направив за господинот Синан. Може би ќе ви биде тешко, може да ви се слоши. Затоа ќе ви направам нешто полесно. Ке ми биде добро. Остави го. Одам во соба. Тебе што ти е, синко? Ништо не ми е, мајче. Пријатно јадење. Што му е нова дете? Кога стигнавме, беше со Несрин. Сигурно му рекла нешто што го вознемирило. Што се замислуваш ти, а? Затоа што татко ме ти дал 200 лири, мислиш дека на сите можеш да им зборуваш како сакаш? Јас сам го кажав тоа што го слушнав. Жено, досега молчев доста е веќе. Ама тоа не значи дека можеш да се однесуваш дрско. Не се залажувај. Од мојот мирен изглед. Господине Синан, ме разбирате погрешно. Јас разбрав доволно. Внимавај што правиш. Што се случи, мамо? Што е ова, бре? Леле несна одлива. Во кујна не треба ни да стапне. Толку ли е лошо? Има причина зашто не сакаше да го даде. Дадовте ли понуда за земјиштето на Керим? Дадовме, господине Фарук, и за половина час стигна одговорот. И што рекоа? Рекоа дека нема да го продаваат. Ја одбија понудата. Ние понудивме цена далеку над пазарната. Мислев дека тоа ќе го натера да се откаже. Што има во пликот? Документи што Назим ги подготвил за обвинителството. А што има внатре? Доволно информации за да ви испратат во затвор. И не само вас. А на кого му ги оставил? Не знам, не знае. Лицето кому му ги оставил работи за вас. Тој е сигурен човек. Има ли нешто што може да искористиме против Керим и семејството? За господин Керим нема ништо, но има информации за другите ваши конкуренти. Одлично. Само Назим ништо да не дознае. Во ред, господине Фарук. За него ќе се погрижиме подоцна. Што да правиме со земјиштето? Јас ќе се погрижам за тоа, знам како да го решам. Ти провери дали Назим ги дал овие информации на некого друг. Не сакам никакви изненадувања. Во ред, господине Фарук. Ќе проверам веднаш. Земјава ќе мораме да ја решиме заедно, Селда. Твојот сопруг мене не ми остави друг избор. Дај ми го телефонот. Повелете? Благодарам. И лекувайте се тука, господјо Султан. Ти благодарам. Благодарам. Дај, Керко.
Кој се јавува? Ај, од банката се јавуваат, сега немам сила за тоа. Джем, дојде ли некој додека ме немаше? Само госпогица Туба. Господја Хандан, вие мене ме вработивте како возач, а јас работам се друго. Што сакаш да кажеш, Джем? Не си задоволен од работата? Не сакав јас тоа. Само... Добро, вечерва ќе бидам дома, ти можеш да си одиш кога и да сакаш. Добро, господја Хандан. Пријатен ден. Се прашувам дали Туба му кажала нешто. Не е важно, сигурно ќе ми се јави. Колку важно било местото на Селда и на девојките во мојот живот. Сега како да сум празна. Да ти се скршат рацете, дај Боже. Како го најде местото на Ибек? Леле, ако направи нешто на керка ми... Дали гадот Хази ми кажал на мајка ми каде сум? Мамо? Керко, како си? Работа, мамо? Ипек, можеш ли утре да земеш слободен ден? Што се случи? Ништо не се случи, дете мое, само сакав да те видам. Дојди во чајджилницата. Само пази Хазим да не те види, Керко, те молам. Добро, мамо. Јас ќе ја прашам да е мене. Јас сега морам да се вратам на работа. Во ред, Керко. Тогаш се гледаме утре. Се гледаме, мамо. Како сега? Да и кажам дека Хазим ќе остане тука за секогаш. Ѓавол да го носи. Ќе станам да му сготвам нешто. Да не направи проблеми од ова. Конечно заврши. Да. Може да влезете кога и да посакате. Иако не те гледав често, тоа што спиевме под ист покрив ме правеше многу среќна. Утре со Мехмет ќе одите да купите нов мебел за дома, важи? Нов мебел? Да, за нов дом треба да има и нов мебел, така ли? Зейнеп ме бара.
Кажи ми, Акив нечесникот откако те побара оној ден, повеќе не те вознемирува, нели? Не, од таа вечер ме нема побарано. Ако се јави, сакам веднаш да ми кажеш. Не сакам да криеш ништо повеќе од мене. Договорено? Важи, не се грижи. Многу ми се допаѓа што така ме заштитуваш. Како и да е, ќе одам да помогнам во кујна малку. Во ред. Зошто овој човек постојано ме бара? Кој му е проблемот? Уште трча по минатото. Ке мора да го побарам и убаво да му објаснам. Само уште не кажа дека не е бремена. Верува и тоа ќе го кажав, ама се воздржав. Сигурна сум дека Шуле нешто насети. Ако Али знаеше дека сме му спасители. Очигледно е дека Шуле е многу влюбена во него, кога игра толку голема игра. Ако му прави нешто на човек што го сака, не знам нешто може да направи на некој што не го сака. Јас не разбирам зошто Несрин се вмеша во ова. Кога толку блиски стана со Шуле? Искрено и јас тоа не го разбрав, ама сега не е време за муабет со неа. Јас лично никогаш не би зборувала за неа. Иако е измамничка, пак ќе најде начин ние да испаднеме виновни. Каде е таткови? Во работната соба, наверојатно, мајка. Што се случи? Мамо, дали си добра? Баба, што ти е? Многу бледо изгледаш. Едно залче што го изадав ми го уништи желудникот, Селда. Еј. Ај. Хајде, дојди. Само да поминам. Седни, мамо. Ај. Мамо, што се случи? Имаше еден сендвич за Синан и баба ви зема само едно мало залче и изгледа и падна тешко. Какво едно залче, Керко? Само едно залче изедов и желудникот ми се преврте. Од оваа ни домакинка, ни готвачка нема да стане. Се виде, се е јасно веќе. Ништо нема да биде. Кога беше тетка Мерием тука правеше нешто и сите многу го фалеа, така паметам само. Кога ќе се преселат во помошната куќа, ќе продолжат тука да работат? Не мислам дека само Фатма ќе биде доволна. Што има, Шуле? Не се мора да разговараме. Разговараме, Шуле. Ке дојдеш ли на брегот? Не можам сега да излезам. Кажи ми што имаш да кажеш. Несрин, денес јас се сретнав со Берен во кафулето. Па добро. Ама пие вино, Несрин. А Берен се појави ми зборуваше со некои двосмислени фрази, како да знае. Навистина ли пиеше вино во кафулето до фирмата, Шуле? Навистина се восхитувам на твојата храброст. Јас не помислев дека ќе ја сретнам Берен таму. Само кажи ми, не си кажала ништо никому, нели? Да, отидов и им кажав на сите дека извадов лажен извештај за бременност на Шуле. Секако дека не сум кажала. Сега слушајме. Ова го знаеме само ти и јас, нели? Добро, Шуле. Берен сигурно така реагирала бидејќи те видела како пиеш вино. Ајде малку смири се. Ако продолжиш вака, ќе се издадеш самата. Несрин, разговара со девојката. Јас сакам да одам со Али во болницата. Треба конечно да ја влезе во главата дека сум бремена. Дали ме разбираш?
Добро, ќе разговараме и ќе ти се јавам. Ајде, чао. Добро, ајде, али тоа ја прекинувам. Ти донесов тоа што бараше, Шуле. Ти благодарам многу. Со кого зборуваше? Ми се јави од агенцијата, имало некое сликање за каталог, но ја се разбира не прифатив. Добро, ајде да влеземе дома. По вечерата ќе те однесам до твојот дом, важи? Зарем не може да останам овде? Ќе зборуваме внатре. Утре Сабајле ќе ве чека. Ми испратиле порака од болницата потсетник за контрола. Ке дојдеш утре со мене? Ќе дојдам. Ајде да влеземе. За кратко ќе наместиме масата ипек. Ова, Веќе со часови се премислуваш, што сакаш да кажеш, кажувај. ова, да доимине. Може ли утре да ми дадеш слободен ден? Морам да ја видам мајка ми. Ајде, за тоа ли толку време се врткаш наоколу? Искористи слободен ден, види ја мајка ти. Ти благодарам да доимине. Утре повторно ќе ти помогнам, наутро па ќе одам. Не, нема потреба, јас ке средам се, не грижи се ти. Многу се изморив. Јас не срени, јас. Ми се распаднаа нозете. Ај, само да се заврши ова со кукичката, па да се префрлиме таму да се одмориме. Аха, мамо. Утре ќе одиме на шопинг за нов мебел во куќичката. Навистина? Да, Керим рече да одиме и да земеме нови работи. И ќе ни биде подобро, мамо, таму ќе имаме повеќе мир. Ај, само да не направиш некоја непријатност како минатиот пат, Кирко. Каква непријатност, мамичке? Немој сега да ме тераш да зборувам. Отидовме се запнавме во некоја старска дупка, знаеш. Мамо, јас веќе го добив тоа што го сакав. Сега нема да ми пречи да бидам во куќичката, нема. Ќе ни биде многу подобро таму. Никому нема да одговараме, ќе влегуваме и излегуваме како што сакаме. Што повеќе да посакам? Ајде само да знаеме да го цениме тоа што го имаме. Мамо. Пушти го тоа. Ти ќе живееш како кралица, да знаеш. Вистина ти велам? Кралица сум била. Да? Погледни ме ваму. Никогаш повеќе нема да дозволам некој да те понижува, да те гази, да им служиш на другите. Несрен, многу е тешко да бидеш слуга на некому, Кирко. Знам, мамо, знам. Ама јас ќе бидам господарка на оваа куќа. А тогаш сите ќе мора да те почитуваат и да ти служат тебе, само затоа што ти си ми мајка. Само трпение. Ќе се жртвуваат за тебе. Гледај кој е тука! Покажуваш сила само на жени. Целата машкост ти е во пиштолот, што го држиш пред некој ден, кога те тепав, само што не почна да плачеш. А си имал храброст и да пукаш, нели? Ајде да те видам. Дај го тој пиштол и да си одиме. Не може. Ако го дадеме пиштолот, овој Копуков пак ќе го злоупотреби. Сега ќе те убијам. Доста е веќе, Хазим. Припази малку, Хазим, ќе го земеме пиштолот и ќе се одиме. Момче, ајде бе, дај го пиштолот, не се занесувај многу. Ме слушна ли? Ќе биде на големо. Оф!
А што ако и каже Непек? Туба во право била. Девојкава е опасна. Добро, ама како дознала за тоа? Единствено тие бандити да ја кажат. Како и да е, од каде таа ги познава?